Како да го спасите телефонот ако падне во вода? Најважно е да се утврди дали течноста влегла во телефонот и стигнала до матичната плоча, што е мозокот на телефонот. Ова лесно може да се утврди така што ќе започне да багува. Првата помош кога телефонот ќе падне во вода е да го оделите од маската и да ја избришете со крпа. Втората е да го исклучите и да отстраните батеријата ако не е интегрирана во самиот телефон. Затоа извадете се од телефонот, капакот, батеријата, картичката и оставете да се исуши. Оризот е добра идеја ако телефонот не е целосно потопен во вода. Експертите велат дека инстант оризот е подобар од интегралниот. Ставете го во кеса со ориз и оставете го да одстои. Најважно е да се исуши телефонот добро, а не сите делови може да се дофатат со пешкирот. Никогаш не го ставајте телефонот на сонце, туку вклучете фен за коса. Прво, смукалката суши подобро од фенот за коса, па ако тоа се случи во куќа, вклучете го веднаш и ќе поминете ни сите делови на телефонот. Кој има мачка, ја решил работата. Песокот има неверојатна моќ да апсорбира влага. Само ставете го телефонот во него. Сепак на крајот на краиштата недобриот совет е да го однесете телефонот на мајстор, особено ако е нов искап.